Временска прогноза на Телма Телевизија. Празничниот викенд ни носи нешто попријатна временска состојба со оглед на тоа што ќе имаме пораст кај температурата и ќе се чувствува потопло. Утре сепак не очекува променливо облачно време во предпладневните часови, можно е само во делови од земјава да има мала нестабилност, но во текот на денот ќе има намалување на облачноста со подолги сончеви периоди и како што реков, утре суште потопло време со максимална дневна температура на повеќе места па и околу 20 степени. Во Скопје очекуваме утре максимум до 22, Куманово и Велес 21, Титово 20, Гостивар исто до 20 степени, Маврово утре максимална дневна температура до 14 степени, како и во Крушево. Повисока дневна температура во споредба со она која што имавме периодов и во Охрид, таму максимум до 18 степени, Битола и Дебар 21, Прилеп утре исто пријатно во текот на денот, со максимална дневна температура до 20 степени. Утре ветерот слаб думерен притежно од западен правец. Максимум до 25 степени утре во Димир Капија. Овде стабилно со сончеви периоди, топло во текот на денот. Гевгелија 24, како и во Кавадарци, Радојш 22, Струмица и Дојрани таму пријатно топло преку ден со максимална дневна температура до 23 степени. Крива Паланка 19, овие врнежи кои што ги гледаме ќе бидат услови за мала локална нестабилност и тоа повеќе во предпладневните часови, но и овде повисока дневна температура, Виница 19, Штип 22, Берово максимум до 18 степени. Ни следува период на претежно стабилна временска состојба со подолги сончеви периоди и позначителен пораст кај дневната температура, веќе очекуван за овој период од годинава. Така што максимумот за недела до 27, понеделник 28, вторник дневна температура до 29 степени во делови од земјава, секако ова важи за југоисточните делови од земјава, па максимумот од 22 до 29 степени. Уживајте во убавото време и пријатно.